Искршени прозорци и табли, ова е сликата што утрово ја затекнале членовите на Сдруженијето на текстилни кожарски работници Гласно од Штип. Председателот на Сдруженијето Гласно Горан Трајков, за Ирис Телевизија вели дека нивната канцеларија, односно културно-уметничкиот центар Текстил, повторно е цел на вандали. Тој порачува дека овој вандализам нема да го обесхрабри. Рој камења се фрлени кон нашето сдружение и мислам дека ова е веќе континуирано насилство. Дефинитивно ова нема да има влијание врз нашето работење. Можеме да им порачаме дека Гласно е идеја, дека Гласно се сите работници од текстилната и кожарската индустрија и на крајот од денот овие работници сепак ќе го имаат својот збор. Ваквиот вандализам сторен од непознати лица се случува по втор пат, велат од Сдруженијето Гласно, подсетувајќи дека иако уште првиот пат пријавиле во полиција, Министерството за внатрешни работи досега го нема расчистено и овој случај. Трајко вели дека случајот повторно ќе биде пријавен во полиција, а за утре најавуваат и пресконференција.